Јаглен газ, мазут, сонце, ветер или вода. Кои се енергенците на кои ќе се темели производството на струја и енергетскиот систем во наредната декада? Македонија, како и повеќето држави во Европската Унија, планира измени на националната стратегија согласно новите услови, па за да се заштити процесот на производство и капацитетите, ќе го задржат јагленот како главен енергенс или пак ќе се вратат на него во производствениот процес. Измените на националната стратегија кои во моментов ги подготвува ЕСМА и ќе ги достави до надлежните за разгледување и прифаќање, предвидува пролонгирање на рокот за сукцесивно затварање на капацитетите кои користат јаглен и лигнит. Во РЕК Битола се планира блок 1 да се затвори во 2027 година, а блоковите 2 и 3 да престанат со работа во 2030-та, односно 2031 година. До тогаш ќе се користи јаглен за производство кој во трите рудника кои го обскрбуваат комбинатот го има во резерва за наредните 15 години. Истовремено се планира во 2025 година да се изгради гасна когенеративна централа со капацитет од 250 до 400 мегавати која би го заменила производството на јаглен. Постоечката национална стратегија која предвидува ТЕЦ Осломеј да се затвори наредната година ќе претрпи измени. Новиот план е Осломеј да работи до 2026 година и за таа цел се отвара уште еден рудник за јаглен, Буштерица, од каде што ќе се снабдува електраната. Затварањето на Осломеј е планирано за наредната 2027 година. Паралелно, треба да се постават две фотоволтаични централи кои би имале капацитет од околу 100 мегавати на час. Во моментов државните капацитети за производство се десеткувани. ТЕЦ Неготино е во дефект, ТЕЦ Осломеј е во ремонт, а РЕК Битола работи со два блока, па затоа ЕСМ почна со купување на струја, за да ги задоволи потребите на регулираниот пазар на кои се домакинствата, микро, малите и средни предпријатија, но и илјадници компании кои ги искористија недоречностите во законите и се префрлија од слободниот на регулираниот пазар.